Значи, Градоначалникот на општината Тетово ќе се нема консултира таква со владата дали инфраструктура, треба посебна процедура за реконструкцијата на градскиот стадион која што е веќе во тек. По наводите изнесени во јавноста и представките кои до надлежните институции ги поднесе жител на градот, дека општината незаконски го доделила стадионот, односно имот во државна собственост, на трајно користење на јавното предпријатие Тетово Транспорт. Тој вели дека за тоа дознал од јавноста и дека до општината нема пристигнато таква информација. Според нашиот, нели, нашите правници, правен сектор, сме ги почитувале сите процедури на тендериране, на јавно, нели, на јавни процедури за да се изгради тој стадион. Ако требало нешто плюс или ако треба нешто плюс, сигурно сме подготвени тоа да го почитуваме до крај. Касами вели доколку има барање, настаните во следните фази на реконструкцијата на стадионот би ги организирали од мултиетнички карактер. Одговарајќи на новинарско прашање по низата реакции за дискриминација на македонците кои живеат во градот, откако целото сценарио беше само на албански јазик на настанот за означување почеток, кој со помпезно се најавуваше и се одржа минатиот месец. Организацијата беше во тој правец, моноетничка, и така беше и настапот. Инаку, тоа значи во следните фази, доколку би имало барање и потреба да тоа биде мултиетничка, во служба на сите граѓани, ние сме подготвени да одговориме. Граѓанскиот активист Даријан Сотировски поднел иницијатива за оценување на уставност и законитост на спорната одлука на Советот на Општина Тетово до Уставниот суд и представка до Државното правобранителство, кое пак во писмен одговор ги потврдило наводите на кои укажал, односно дека согласно закон Општината може само да го користи стадионот, кој владата и го дал на трајно користење во 2015 година, но не и да го дава на друг субјект. Сотировски исто така потенцира дека Општината ја нема и соодветната документација за градење, односно рушење.